За утре, синоптичарите на целата територија на државата најавуваат невреме. Предвидуваат силен ветер, грмежи и дожд. Во текот на утрешниот ден ќе имаме веќе од ноќта во западните делови најпрвин врнежи од дожд, а потоа и кон централниот дел и кон Штипско повремени врнежи од дожд, кои сепак во централниот дел ќе бидат со помал интензитет и ќе бидат проследени со засилен јужен ветер. На места утре ветерот ќе достигнува брзина и до 70 километри на час. Каде невремето ќе биде најизразено и колку ќе трае? Врнежите од дожд ќе бидат пообилни во западните и северните делови и таму ќе има количества и до 30 литри на квадратен метар, во централните и источните делови повремено пороен дожд, но без поголеми количества. Што во наредните денови ќе се случува со утринските и дневните температури, но и со времето? Во сабота и недела ќе има услови за краткотрајна нестабилност од пладневните часови и попладне со врнежи од повремен дожд, грмежи, помалку сепак во штипскиот централниот регион пошироко, а температурата по утрешниот ден за време на викендот ќе биде за 3 до 4 степени пониска. Пониски утрински температури ќе имаме постепено кон средината на следната работна недела, но и тогаш температурите ќе бидат наутро над нулата.